Денес е голем ден за Прилеп, денес е голем ден за граѓаните на Прилеп, денес е ден на чудотворецот Свети Никола, кој што е заштитник на децата, кој што е заштитник на морепловците и заштитник на граѓаните на Прилеп. Заштитник е затоа што денес е денот патрон Свети Никола на Прилеп, каде што сите граѓани и најголем дел од граѓаните ја имаат својата семејна слава Свети Никола, кај што се собираат гости за да си ги кажат своите добри и лоши работи во текот на годината што помина, со надеж за следната година дека ќе биде сѐ подобра. Оваа традиција продолживме да ја славиме и општината како локална самоуправа, која што го поддржува овој настан и во иднина истото тоа ќе го прави. Сакам во овој момент, во оваа пригода, да им честитам на годинашните домаќини, домаќините на хотелот Салида, кои што се домаќини на оваа денешна слава, да им се заблагодарам за нивната успешна организација и воедно да кажам дека оваа година се пријавив јас како Илија Јовановски и семејството Јовановски за идни домаќини следната година. Уште еднаш на сите граѓани на Прилеп сакам да им го честитам овој голем ден Свети Никола, да им честитам славата Свети Никола, а на оние што се викаат Никола или Николина, да им го честитам името. Ви благодарам. Мислам дека Прилеп во Македонија е град кој најторжествено го прославува празникот на својот заштитник, на патронот на Прилеп, Свети Никола, архиепископот Меликиски чудотворец. И ова огромно присуство на верниците е потврда за тоа и затоа само укажувам дека треба не само да го споменуваме Свети Никола и само добри работи да бараме од него, односно кога ни е сѐ добро, тогаш да му благодариме, но и кога ќе има и маки, потешкоти, страдања, искушенија, да му се обраќаме нему и да го молиме да не заштити од сите тие нешта. Ама за да не заштити, треба како вистински образец на добродетелите, што е тој и по прашањето на верата, и по прашањето на воздржувањето, и на сите добри дела, треба да го следиме, ако сакаме вистински да го прославиме. И не со прејадувања на овие празнични денови, не со опивања, не со недолични песни, пеења, туку разговори за животот негов и да си направиме едно резиме колку Свети Никола го поддржавме во неговиот живот со нашиот живот. Нека е честит празникот и за многу години. Ја користам оваа прилика да им го честитам домаќинството, домаќини на сегашниот домаќин и на идниот домаќин, градоначалникот на град Прилеп. Посакувам сѐ најдобро и да бидеме вистински последователи на Свети Никола и вистински христијани, не само со зборови и со име, туку по живот и по дела. Амин. Многу ни донесе среќа оваа година. Голема чест и задоволство ни претставува мене, на мојата фамилија и нашата фирма Салида, што сме домаќини на овој голем христијански празник, Свети Никола. Воедно сакам да му ја честитам славата на сите домаќинства. Сакам и да му го честитам кумството на Илија Јовановски и неговата фамилија. Да му носи на сите многу здравје, среќа, берекет. За трпеза подготвивме 1000 килограми сарма, 700 килограми грав, 700 килограми ориз, 500 килограми риба, 800 литри ракија, безалкохолни пијалоци, алкохол, за многу години да е празникот на сите граѓани.